Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Крај брегот тажни не би седеле. Ех, да сакаш, солза не би капнала. Света оган ти би пламнала. Ех, да љубиш ко што љубам и јас, не знам што ќе може да не раздели. Ех, да сакаш ко што сакам и јас, ти во мојот живот ден ќе раздели. Ех, да љубиш ко што љубам и јас, не знам што ќе може да не раздели. Ех, да сакаш ко што сакам и јас, ти во мојот живот ден ќе разделиш, ти во мојот живот ден ќе разделиш. Одличен старт и загревање на новото издание Никој како, Кате со Ната и Чуле, прво вака, нели? Добре ни дојдовте, ви благодариме за оваа убава изведба и што одвоивте време да ни бидете во нашето студио денес. Добро ве најдовме, добар ден и поздрав до сите гледачи. Поздрав, поздрав. Да не го заборавиме и членот кој што ќе не придружува само вака, а следниот пат кога повторно ќе го опуштиме, Трајче ќе биде на оваа маса договорено, така нели? Трајче. Денеска ти клима само. Денеска само ќе клима. Не, ќе пее нешто, така рече, така да. Е, така. Трајче Бондиќов, така е, Ката? Така е, да. Добро. Да. Катерина Брезева и Дејан Николовски Чуле. Да бидеме коректни кон гледачите и да ги представиме со имиња и презимиња сите гости. Ето, кога сме кај гледачите, добро ни дојдовте во уште една дружба, нова работна недела, ново издание Никој како, и верувам дека со оглед на тоа дека веќе ги откривме и гостите, знаете дека ќе имаме еден час Многу музика, многу забава и ќе уживате до самиот крај. Така е, да. Им благодариме на сите оние кои што, еве, и вака низ Скопјево ни се обраќаат дека се тука заедно со нас и дека им се допаѓа концептот на Никој како. Се обидовме да создадеме емисија која што ќе ве тргне настрана од проблемите и ќе ви биде едночасовно друштво секогаш кога ќе се вратите од работа или, нели, кога ќе го подготвувате својот семеен ручек и ќе се собере целото семејство. Игри, забава, интересни прашања, можете нешто да украдете, па да правите нешто паметно и дома, а не сите на мобилен телефон. Кога сме кај крадење и мобилен, некој ти пише. Ми пише? Да. После. Мислам дека сопругот си ја бара машина. Така е, Далибор, благодарам за прекрасната братова. Негова ли е? Негова е, нормално. Ама ми кажи колку е убава. Одлична е. Да. Сакаш да ти купам и тебе ваква иста? Ќе ја земам за на свадба како. Само тогаш носам кравата. Да. Добро. Јас многу сакам кога сум вака, деловно облечена. Ама многу си сега. Директор. Да, директорке, ајде да почнеме со гостиве. Така ли, времето ќе ни летне, а многу брзо лета, така да, ајде прво. Именјачкава? Ајде прво. Именјачкава, да. Соната не застанува со проекти, не застанува и во однос на тоа дека ги забавувате луѓето секаде низ Македонија. Она што би сакале да ни го искоментирате е последниот видеозапис кој што ќе го видат и гледачите, дел од нив, дел од него, нели, заедно со приказната како се случи тоа. Да, песна која што е снимена, па можам да кажам. Само љубов лекува. Само љубов лекува. Да, знаеш. Комплетно дело, Само љубов лекува. Комплетно дело на Ѓорги Крстевски. Песна која што е снимена па пред можеби 7-8 години. Меѓутоа, ова лето, односно изминатото лето, изминатата година, снимавме и видеозапис кој што сѐ уште не е промовиран. Сега ќе видат гледачите дел од настапот на Лешок. Настапот на Лешок. Може да пуштиме режија, да, да ѕирнеме и да чуеме. Така, една песна која што стилски, мислам дека така ми лежи, тоа е стилот кој што Соната го негува. Чекај, соработката со Ѓорги Крстевски, како се случи? Сосема случајно, тој беше гости на една свадба каде што ние настапувавме, не слушна како пееме и вика: „Јас имам музика која што би ти лежела на твојот глас.“ И веќе можеби четири-пет песни имаме снимено негово дело. Да. Браво. Да. 25 години веќе сте, така? Трајче? Само 20. Климни. Да. 25 години, за кои што јас сѐ уште не сум свесна дека поминале. Јас буквално сум од дете со Соната. И таму се запознавте, така? Така, така, така се тргна во Целиот живот нас на двајцата ни е музика, дефинитивно, и сѐ уште така функционираме, се будиме наутро, се пушта клавијатура и се спремаат песни, да, нови. Да, да знаете. Како се случи Ката да влезе како дел од Соната? Како се случи тоа? Тројца од колегите веќе се договориле да прават група и јас и Тале настапувавме на мотелот на Велешко езеро, знаете, и ни понудија соработка, прифативме и така. Да. А како дојде Соната баш да биде, или ти веќе има име? Така, името инаку Соната е идеја на сопругот на Тале, а тогаш се формираше, се формира се, и име и се. Значи, кумот е тој што не сака, тој што следниот пат ќе зборува. Ќе го пуштиме сигурно за следната емисија, да. Така е. Да, да, да. И вака, после 25 години, дефинитивно создадена убава музика, поминати многу веселби, сѐ уште жарта постои, така? И сѐ уште како вчера да сте почнале. Верувам дека е тоа така. Да, кај нас двајца, можам да кажам, да, апсолутно. Како што кажав, животот ни е музика и секогаш пратиме сѐ нешто ново, како излегува, сакаме многу музика. Едноставно така и нашето дете го растеме со музика и таа сака многу музика и Супер. А што се однесува до стилот, еве го спомнавме и Ѓорѓе Крстевски, тој, нели, го знаеме во поп-водите како пејач, но и автор на многу теми, во друга прилика со него. Како го негувате стилот, односно како сакате да создавате музика, нели, за да остане како нешто што е на Соната? Иначе пеете сѐ, тоа да. Апсолутно. Сѐ уште го негуваме традиционалниот дух. Мислам, тие што не познаваат и знаат, сѐ уште го имаме тој звук на чалгиска музика, која што сѐ уште е застапена во Велес. Така сме ние пораснати во такви фамилии кај што се слушало таква велешка чалгија. И не можеме поинакви да бидеме, си го негуваме и за среќа имаме и таква публика. Имам, мислам, публика која што сака да го слуша тој стил и го препознава. И само така да продолжи. Да, апсолутно, па таа публика не е мала, која што сака да слуша чалги и, нели, таков стил. Во нашиот, да, во ново компонираната музика, песна, и го даваме така тој шмек, тоа чисто македонско пеење, Цуле знае, така да Тоа сме ние, по тоа и мислам дека сме препознатливи. Да. Така е. А она со поп музиката што ја сакаш. Да, што се зборувавме пред емисија, дека, нели, желбата е голема, а Голема е желбата, да. Јас сега баш пред некој ден разговарав со внука, внука имам кој што има 19 години и кој што слуша и од соседството музика, секаква, немам против никаква музика. Меѓутоа, јас кажувам дека јас кога бев основно училиште, во мојата соба имаше постери од Spice Girls, од Backstreet Boys, Kelly Family. И јас растев со таква музика, Un-Break My Heart, на пример, Шакира. Јас и многу ја засакав таа музика, многу ги сакав Магазин, Нови фосили и едноставно до ден денес ја обожавам, многу ја сакам, да. Паралелно се разбира првенствено нашата македонска музика. Така е. Значи, оние кои што знаат, јас се сеќавам дека пред 15 години се сеќавам на таква една свадба, каде што беше журка од Здравко Чолиќ, преку се нешто што е. Секаква убава музика. Да, сакам да слушам убава музика. Не, и пеевте тогаш, И пеевме, апсолутно. На една свадба на која што се журкавме убаво. Да. Чуле? Чуле со Дрим Тимот. Со Дрим Тимот имавте убав концерт. Па да. Одбележавте јубилеј. Тоа е нешто посебно што, ете, го сработивме, да кажем, минатата година. 29 ноември, 25 години постоење на Дрим Тим. Да, го најавивме овде со делот. Да, на еден убав гала концерт во Македонскиот народен театар си поминавме прекрасно, морам да кажем. Јас сѐ уште сум под импресии, прв солистички концерт, нели? За Дрим Тим, прв за мене како, нели, како пејач, едно големо искуство секако во животот и онака како што очекувавте, беше се? Па да. Сѐ помина во најдобар ред. Добро, со некои ситници, нели? Добро, тие вие ги знаете. Подготовките, да, затоа што вие сте постојано со настапи, така да. Да, навистина беше прекрасно, така да се надевам дека нема да чекаме, не знам, 30 години или 35, 40, може да правиме секоја година, зошто да не? Па зошто не? Да. Добро, и од тебе извадивме нешто, односно Јано моја. Да, Чуле и Дрим Тим. Па да, тоа е, ете да кажем, нешто последно што сработивме, нели, на музички план. Тоа е песната Јано моја. Сум кажал неколку пати во емисии, таа песна настана далечната 2017 година, кога се роди. Ама, песни све нови, а стари. Кога се роди, да, кога се роди мојата ќерка Јана, првата ќерка, нели? Таман. Да, нека е жива и здрава, баш ми е мило. Кога се роди Јана, песната е подарок од господинот Ефто Попиновски на прекрасниот текст на Огнен Неделковски. Мислам дека оваа песна ќе заживее, ете така, ќе се обнародни, пошто има убава приказна, нели? Снимивме и еден убав видеозапис на неколку локации во Охрид, кај нашиот драг пријател во неговите вили Владо Попиновски, инаку внукот на Ефто Попиновски. Еве сега може да видиме, нели, неколку инсерти од Од тоа снимање. Од тоа снимање, да, од тој видеозапис. Да. Ја бараат песнава веќе или не? Веќе почна да ја бараат, да, еве сега тоа е тоа, тоа е тоа што треба да се случи. Настапувавме за Водици. И ете ја побараа песната тогаш за прв пат, дали, вика, може да исполните, како не. Мислам, тоа е Среќен тато, една, среќен Дрим Да, една, нели, сатисфакција за еден пејач, нели, да ете песната да биде хит и да се обнародни. Така е, така е. Ништо, успеси и нормално тука сме за поддршка, сѐ она што е ново. Сакаме да има ново, нели, постојано само зборуваме да има македонска музика, да имаме, треба да се создава, така да. Така, јас мислам дека генерално проблемот е повеќе медиумска застапеност ни треба. Сите колеги наши постојано создаваме нова музика. Постојано, иако немаме каде да е многу да се пласира, меѓутоа сите, затоа што многу си ја сакаме изгледа работата, постојано снимаме песни. Само, можеби, повисок критериум. И се надоврзам јас, Кате, така, имам еден, да кажем, вакуум, еден период наназад, кај што многу малку се снимаат ете нови песни, нели, како што знаеме, преработки, кавери, веќе што не. Сепак, нова песна е нова песна, нели, можеби патот е потежок, потежок и потрнлив, нели, таа песна да заживее. Меѓутоа, верувајте дека успехот, нели, после тоа и таа песна е некоја си лична карта, нели, за еден пејач, за еден бенд. Ова ново време не е само да се сними новата песна, него треба баш да се разработи еден добар пат како да се испромовира, односно цел план, цела стратегија да се направи од пиар, Па да, еве. до порталите кои што, нели, постојано ни се на нашите мобилни. Конкретно за Јано моја, значи, нели, имаш добра мелодија, имаш добра музика, имаш добар текст. Значи, еден прекрасен аранжман на Ангел Чосев, колегата. Значи, сѐ е снимано во неговото студио, а го миксавме, значи, микс и мастеринг во Ню Џерси, во студиото на Костадин Камчев. Значи, сите параметри. Но кога ти сѐ ова ќе го кажеш вака, Да, тогаш е поинаку. предизвикуваш, нели, некој седне да кај луѓето интерес веднаш да пушти и со интерес да ја ислуша. Отколку кога ќе пуштиш нова песна, нели, Чуле и Dream Team, Јано моја, да, окей, ќе ја слушне, ама друго е вниманието. А вие имате одбрана екипа одлична, која што, нели, врз основа на таа приказна можеш да ги принудиш луѓето, чекај, да обрнат внимание и да ја пуштат и да слушат. Па да, сето тоа кога ќе го склопиш, нели, верувајте дека мора сите параметри да Околу промоциите и околу пиарот, во тој контекст го терам муабетот, иначе, нели, квалитетот си е квалитет. Можеби не како што сте замислиле веднаш, можеби по 10 години, но тоа може да стане. Како песна, нели, песна како песна, многу песни како еден пакет, значи сето тоа пак треба да се истурка и маркетиншки, нели? Секако. И тоа е најбитно денеска. И сепак времето ќе, за една песна, нели, времето ќе го покаже своето, тука не. Јасно, јасно. Така е. Добро. Одиме? Задоволни. Одиме сега со прашања, малку да се опуштиме, а зборувавме за музика, ајде сега да зборуваме за некои секојдневни теми кои што се надам дека ќе ни инспирира. Го видов прашање. Убави, леле, не, убави. Табличките ќе ви требаат, со да и со не одговараме. Дали пиете расол? Ајде. По дали не? Не, Ката? Не. Чуле? Зошто не? Не знам. Обожавам. Не. Обожаваш? Добро. Инаку поздрав до татко ми, нешто, значи, најубавиот. Ама за тоа Тале пие и за мене. Па ете, така, имам јас. Ете, има кој. Зимница правите? Да. Да. Да, да. Што, Ката, што сакаш ти да Па Тале за расолот, Ката за другото. Инаку сум голем гурман, сакам сѐ да јадам. Вака не ти се познава и супер, зашто не ти се познава. Да, минимално јадам, да, умерено. Меѓутоа, баш тоа, во Велес расолница јадам. Да. Код ние, ете, тоа не можам да го пијам. Аха. Меѓутоа, ја јадам зелката. Зелката? Ја, зелката ја јадам, се важи. Во со витамини, а и добро е за, нели, свежина утредента после бурна свадба. После мамурлук. За мамурлук е. Така ли? Веројатно во тие цели се користи, Чуле, така ли? Апсолутно. Ама и добро е за, како се вика, за имунитет. Да, да. Имунитет, витамин С, зелка. Да. Дали некогаш сте испратиле погрешна порака на погрешна личност? Да. СМС. Да, да. Па тоа сите сме го направиле. Сега кажете. А нас не интересира. Не, нас не интересира детали сега. Кому, не кому, не туку што беше, нели, како сгрешивте? Околу термини. И како успеавте да се оправдате? Тоа сега брзо се случи. Ајде. Невеста ни ѕвонеше за термин за свадба, ние бевме зафатени, по 2 да ни ѕвонам на нејзе, а сакав на друг да се јавам. И она, леле, супер се израдував да не се ослободил терминот. Леле. Не, се извинив и тоа е. Се случува, да, да. Леле, мори мајко. Да, се случува. Да. Чуле? Кај мене, одамна е ова, кога бев ерген. Испратив СМС на погрешна девојка. А со изразување љубов или раскинување, тоа е за Не е за Шо и да е лошо. Чуле, шо и да е лошо. Не е за Не, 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 не. Сега чекај, не, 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 не ме интересира шо била ситуацијата, ме интересира како се изводи после од ситуацијата. Па, не се вадев, не, едноставно. Не се вадеше? Толку. А, А, блок. Блок на контактот. Немаше одговори од друга. А, добро, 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 добро. Телефонскиот број не постои. Не бев јас. Леле. Добро. Лошо, лошо. Дали некогаш сте отишле непоканети на свадба? Ај прво вака нека биде. Не, да. Не? Не. Не? И дали сте утнале свадба како бенд? Да? Ние не. Сте утнале? Ајде, Не, мислам со околу договарањето. Со датумите, да, така? Да. Добро. Значи, еден датум, две свадби договорени. Ама тоа за време на договарање. А вака да сте отишле да се местиш, да речеме, една сала овде, друга овде, две свадби. Не, не. Не, до тамо не. А што направивте кога две свадби договоривте во изредба? Па ја решивме после ситуација. Што направивте, на двете свадби свиравте? Па не на двете свадби. Не можеше како да свира? Dream Team да се подели, Dream и Team. Не, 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 еднакво е ден, не знам, нешто, не. Не може. Нас не се има случајно. Тоа се извинував, мислам, два дена се извинував, ама Кај нас немаше баш разбирање од другата страна. А се случува. Затоа што ми се јавиле една година понапред. Многу понапред и сум им кажала, значи, јавете се постојано, знаете, ако нема капар, треба да комуницираат, затоа што на крај криштата, па нив им треба, нели? Така е. Затоа тогаш пет пати проверуваме сега. Да, од тогаш да. Страшно, ама Ама вие не бевте сигурни дека они си зацртале, односно не сте прецизирале? Многу, цела година има поминато, затоа што сега знаат да за 2026 да договараат. И многу време. А немаа капар оставена, знаете, кога даваат капар, Да, тоа ти е сигурно. Јас ги водам сигурно, со потписи, со се се прави, нема и не се јавиле. И во јануари ми ѕвонат за мај месец. И знаете, за свадбата, јас веќе мај договорено, се извинувам, еве, јавно пак им се извинам, ама Што направија, Кате? Се снајдоа? Сигурно друга музика. Им јас им понудив и други колеги, да. Се случуваат такви ситуации, случуваат, луѓе сме, да. Да, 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 нормално. Али непријатни се. Види се, добро е кога се непријатно и за другата страна, се, јас да се ставам на нивно место, правам свадба, сум договорил Кате да ми бидеш ти, Кате да ми пееш на свадба. Добро, и? И Кате, ја ти се јавам три месеци, ти ми викаш: „А, не, фатена сум.“ А јас сакам ти да ми пееш, бре, Кате, на свадба. И за Непријатна ситуација, ама забутка. Добро. Ме разбираш? Океј, океј. Е, така. А со следно? Ајде одиме. Дали зборувате со животни? Односно, дали имате домашно милениче и дали си правите муабет со него? Јас да, Ненад не. Да, да. Не толку многу. Не. Не? Сега немам домашно милениче, меѓутоа како деца сме имале постојано. Мачки не, меѓутоа куче редовно сме имале, моите носеле и да, братучетка ми има кучиња, јас секогаш. Да, му правам. Многу се сладки. Кај си ти, шо има? Да. Да, да. Ти да јадеш? Сакам, сакам, сакам. Меѓутоа сега заради обврски не, Ама немаме. стварно се супер тие муабети. А тебе ти е супер затоа што ти не очекуваш да ти одговори, ти ќе му се изназбориш. Ненад, ама сериозно, еве ти кажувам, Знам, Кате, се и ќе видиш дека те разбира. Да. Те разбира, ама не може да ти врати пустото. Да, разбира стварно. Има, да, има некои емоции. Да, страшна позитивна енергија шират животните. Така е, така е, да. Да, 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 тоа е. Мене ми е да ја запамчам. Дефинитивно така. Да. Но ја не правам муабет како тебе. Толку. Правам муабет ја на мама. Не, не, некој се. Да, да, да. На мама ми. Да, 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 дали му викам дојде, тато, и кога ќе се вратиш од телевизија, што му викаш? Прекини, молим. Не, те молам, вака доаѓаш од врата после телевизија. Па не, знаеш како, еве вака, само ти кажам, ја отворам, ја уште не отворена влезната врата, он кога ќе тргне лифтот, знае дека си ти. Знае дека сум јас. Знае дека дали кој да доаѓа, знае кога доаѓа некој. Од нашиве, или од неговиве. И ме чека вака и почнува со рачињата. Ти како почнуваш? Мене тоа те чека. Мама, добар ли си? Не, еци зградава. Да. Јас имам братучетка која што тоа го прави истото. Ме лижат, е, дали река, Господе, Боже, само немој тато да го викаш, да ме викаш. Само толку. Ама супер, а што ти е? Ти не го викаш толку не е супер. Супер да имаш милениче и така натаму, не сум тато. Ела кај тато на кучево да му речам. Да. Добро. Татичко. Дали штедите? Е следното прашање за табличка. Да? Да. Опа! Да, тоа е од Наменски, пред баш онака да се, знаеш, малку инспирација да бидеме за луѓево и, нели, секој различно си го буџетот распоредува. Но како стигнало време, трошковите се поголеми, нели, како растат деца, трошковите се поголеми. Викам, дали е тоа на начин каде што во месецот се одвојува одредена сума, дали е на начин преку, не знам, акции, биткоини некои. Не. Вие во Велес таму, не знам више до Трамп сте. Е, со биткоини. Не, меѓутоа, не знам, можеби сум растена во така традиционална фамилија која што, не знам, скромно сум растена и така си ја продолжувам. Така си немам ништо посебно дека овој месец морам да заштедам толку, да тргнам на страна, меѓутоа пак ќе кажам, скромна сум како личност и не ме исполнуваат, не знам, да фрлам многу пари. На не знам што. Кафани многу не сакам. Не сакаш? Човек само вода што пие. Па како да сакаш кога нонстоп сте таму? Работата ви во кафани. Не знам, не пушач. И затоа има секогаш пари за на страна да се тргне, да. Да, да, да. Супер, Кате. И што те исполнува, да речеме, вака, имате слободен ден, што сакаш да правиш кога имате слободен ден, еве, рековме, од настапи, од кафани, од свадби и така натаму? Седам дома, да си чистам и да готвам. Еј, не зезај, Да, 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 сериозно. Бев човек што многу, многу шеташе. Да. Малку на покасно, не знам да речам, ја родив ќерката и дојде, вистина, старите во право биле кога викале сѐ во свое време. Да. И сега е период кога ми исполнува домашните обврски, многу сакам да готвам. Многу, значи многу, и тоа едноставно така ме релаксира, ме опушта. Дали има среќа? Да, оф, леле, ти дека никаш, дека да, не ме не готвиш. Внимавам, затоа внимавам на исхрана, сакам убаво да зготвам, детето, Тале знае, он дегустатор има постојано, 24/7, он може да дегустира. И не знам, ете, а сакам и да шетаме, го имаме Велешкото езеро, за среќа, ја имаме Бабуна реката тука во близина, Тополка. Сакам да пешачам и ме шетаме. И време на киргичката да ја посветам многу. Јасно. Затоа што секој ден ме прашува: „Мамо, денес на работа сте пак?“ Другиот ден: „Денес пак ли?“ Значи, имаше периоди, сега е 5 години, ама имаше периоди на некои 4 години кога не сакам ништо, не одете само, не ми треба ништо. Да. И така, тоа е кај што ти се кине душата. Двајцата сме ние постојано. Ама добро, сега работата е работа, нели? Сега е навикната и само чао, кажа. Јасно, јасно. Чуле? Па прво за штедењето, а после за релаксирањето, пошто некако наметнавме. Па лично за себе не сум некој штедач, меѓутоа сопругата, пошто и покрај, нели, покрај нејзината работа и брокери, она ги организира сите тие. Ти имаш кој да штеди таму. Да, претежно за, мислам, за децата е тоа некои си фондови таму. Така да она е задолжена за тоа. Инаку за готвење јас сум задолжен дома, јас сум главен кувар. Тоа те релаксира? Најмногу, да. Да. И неколку пати сум кажал, ако не бев музичар, ако не занимавам со музика, ќе бев готвач сигурно. Ето. Да. Браво. А што, да речеме, те инспирира да сготвиш како специјалитет? Тоа е наша македонска куина, не знам, некоја друга? Впрочем, се готвам. И исто и мајка ми, и нејзината фамилија, нејзиното семејство. Еве, ако речеме, ја и Кате доаѓаме утре на гости на ручек, што како специјалитет ќе сготвиш? Ќе ве прашам што Све јадеме. Преферирате. Све јадеме, што ќе ни направиш? Па не знам, би направил, не знам, компир манџа. Може компир манџа. Ето. Прво тоа ми падна на памет. Да, компир манџа, може. Шварки со прас, може и тоа. Може. Шварки со прас. Не, не јадеш со прас. А каде ти специјалитет утре да треба да, не, еве, ние тоа. Со шо би ни не пречекала, доаѓаме гости. Печења да правам. Печење? Знам ребра, печења, што ги правам прво преку цела ноќ, на пример, ги уклучувам пред легнување и Кате ми се пријаде, добро. Да, и во последно време нешто ми исполнува сукање. Браво. Лели, тоа го научив, да, многу сакам. Браво. Браво. И така да. Значи, зелник може? Да. А, зелник. Се, јас сум, да, традиционално дете, пак ќе кажам, наша кујна, сакам македонска, не ја прифатив некако модернава храна, исто и Ана, нешто овес и такви работи, не, традиционално. И ние сме така. Па да. Така да. Гравче, погодена. Се ше Чорба некако, да има нешто со лажица. Како да удри лажичето. Да удри лажичето, така е. Да, дефинитивно. Океј, дали купувате онлајн? Да. Да? Не многу, ама танци или нешто баш за дома? Нешто беше. Пошто во ново време сега више све се купува. Веруваш, не веруваш, шо правиш, си се зезнала? Да. Да. За кина збориш? За од Кина, такви? Да. Да. Ама знам. Шо купи Ката? Фустан. А, да, и мене ми се случило. Да. Ти дојде за кирката, за куклата на кирката? Не, не, рабови искривени, чуден материјал. Меѓутоа, ништо страшно. Да, знаете, да, да. Поевтин го гледаме да си купиме и така да не боли тоа. Купувам, да. И тоа доста. Само од овие кина продавници или, да речеме, и од нашиве? Купувам проверени работи. Не сакам да експериментирам поради вакви ситуации, нели? Да, да. И купуваш и облека, се, баш се, или не? Па да, и облека. А, и облека. До сега сум немал лошо искуство. Така да, и полесно е некако, нели? Да. Па да, види сега, некако новото време си налага нови, нова динамика и гардероба, си ги знам, нели, конфекциските броеви, проверени брендови. Па да, и продавниците кои што си купуваш редовно. Да. Јасно, јасно. Добро. Дали некогаш ве збркало куче? Колку пати ја дигнала? Да, не, како била ситуацијата, а ова, впрочем, е друго да изнудиме друго, нели, малку дискусија, затоа што имаме многу бездомници ние во Скопје. Верувам дека во Велес е таква. И во Тетово. И во Тетово, па некако, нели, да се надоврзаме. Да, имаше еден период во Тетово ги носеа сите, па сега во Скопје ги носат сите, не знам кај ги носат сите. А и во Велес, веројатно. Тетово години наназад. Да, кучиња, да, да, да. Имавме горлив проблем. Да, што се случи, Чула? Па, те гризна или само те Па не ме гризна, не, меѓутоа искрено многу имам страв од Зашто страв од кучиња? Да, безумно кучиња. Да. Тоа ми е можеби врежано од дете. Аха, тој страв. И сум имал, да, неколку непријатни ситуации такви. За Бегаш тогаш, шо правиш? Па бегаш, да. Имаш некоја Петиците у финта за кучиња? Да, како да ги, само бегаш? Па, пробуваш нешто, ама ако гледаш дека Да, да. Дека е сериозна работата и дека се повеќе. Дека е агресивно многу, да, Така е, да. Мене за среќа не, а исто имам страв од бездомни кучиња. Да, да, да. Бездомно, за тоа, да. За тоа. Меѓутоа, сега имавме ситуација каде што пешачевме низ градот и на Тале, на сопругот му се случи, му сржа некако, не знам, кучето, меѓутоа он ладен туш, не реагира, нема проблем, он и змии фаќа, рибар. И змии фаќа? Да, да. Ау, Тале. И рибар. Браво. Велески. Да. Велески деца. Доволно кажа, само рибар кажи. И, ама буквално јас од памет се извадив, он не трепна, не изреагира никако, викам, Тале, браво за Браво. Не, не, ама во тие ситуации, да, Веројатно не знам како да не се изреагира. Треба да се бега или да се седи? Ја уште не можам да сватам. Фала му на Бога, не ме збркало. Треба да се седи. Да седиш на место. Е, ајде седи. Ај седи. Да, ама не, да бидеш повеќе те жапа или нема да те жапа. Треба да бидеш смирен колку можеш. Е, ај Со памет се извадив, страшно е, да. Не, не, шокантно е малку, да. Дали некогаш ви украле новчаник? Мене да. Да, мене во средно училиште. Добро. Да, и не дознав никогаш. Значи, новчаникот ми стоеше во јакна, ми е криво само за новчаникот. Да. Бев средношколка, играв во Керамичар, културно-уметничко друштво, и не носеа во Маџарски, од таму си купив преубав новчаник. И само заради тоа ми е многу криво. Значи, во гардероба ни стоеше јакната, во јакната ми беше новчаникот и ми го снема. И до ден денес не знам што се случи. Не, не. Да. Со тоа ми се случи. Не, сум нема такво. Добро. Дај Боже да нема. Дај Боже. Ава следно во Дали ова смешно ја звучи, ама навистина е сериозно. Да. Дали оваа година имавте температура? Да. Не, за среќа. Не? Не. Добро. Ова 2025-та, Чула? Ми кажа, да го скокнеш грипов. Не. Чула? Се уште не сум опоравен. Не, не. Кој што треба, така, баш ме Сега сме во некој таков период каде што сите се болни. Вирус, да, вирус и баш тоа разговаравме со Кате пред емисијата, не сум бил вака болен од дете, не памтам. Вистина. А со короната како помина? Со короната никако. Не те фати? Не, немав никаков проблем, а сега мислам дека ми наплати за корона. И за корона. Да. А некоја мутација е, веројатно. Баш и со температури, и со секрети. Да. Чула, кажи ми се, она има врска со мажите и 37 со два температура и легнувате одма болни, вистински болни? Не. Или кај мене барем не. Кај тебе не? Кај мене не. Добро. Си ги гледал тие рилови, така? Не сум склон на температура, меѓутоа сега стварно има 40 температура. Не, не. Јас пред стара нова година, сега му кажа во јануари, да, почнав да чувствувам некое благо пецкање грло, меѓутоа јас, затоа што пеам, а имав настап за два дена, веднаш земав на лекарот, ми се јавив антибиотик и го решив проблемот како да не сум била болна ништо. Меѓутоа ја зарази керкичка. Е. Да, меѓутоа добро. Добро помина. Да, да. Фала на Добро. И последното, исто така е сериозно, не сериозно. Да. Супер. Дали верувате во магија? Ај се. Гледање, гатање. Сега ќе разврзаме тема, сега она општо не, Да. двајца. Добро. Добро. Види, иако морам да кажам дека како мала ме носеле, имавме една баба, Иванка, многу позната, и на своја лична баеше вака со сол, жената, и сум чувствувала, значи, Или на оловце. Те Она носеле со на солце, оловце? не знам. Мене на И сум оловце ме носеле. почувствувала на своја кожа дека навистина од кај нејзе кога ќе излезам е било подобро. Да. Сега, дали е тоа подсвесно или има нешто, во секој случај ти било Меѓутоа, подобро. јас тоа сум го И почувствувала, оловце, да. Баба ми баеше А, ти за тоа не ми одговараш, ти Против уроци, мислеше да. сега. Да, против уроци со, како се вика ова што се Школки? Не, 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 што се прета внатре, како се вика, маша? Маша. Со маша, Е, па во и оловце. тањирче. Во Оловце тањирче и го топи и вода. става. Е, ама вода има. И овде, овде и долу поминува и зборува нешто цело време. А ти не го зема за најава? Не, не, заради тоа што таа ги изгуби забите, од тоа што босилек јадеше. Жив босилек требаше да џвака и имаше нешто што кажува. Сум била сведок дека тоа е едната работа, а другата работа е против јачменче. Ја мислам дека од цела Македонија луѓе доаѓаа во Драчево. Јачмен, баела за јачмен. Е, јачмен се знае како се лечи. Не, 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 не. Имаше луѓе кои што имаат голем проблем со јачмен. Ти какви деца доаѓале, јас се сеќавам. Значи, буквално не му се гледа окото од јачмен. А, тоа е више Со, нели, и ќе му забае, со исто така со босиле ќе нешто кажуваше и И му праќаш. Да. Чуле ти? Па не верувам, искрено. Некое баење, кафе. Може би, да, може би има нешто во сето тоа, меѓутоа јас не, Не веруваш. Не верувам во тоа. Добро. Впрочем, така не учи нашата православна вера да, нели, да не веруваме во тоа. Ние секогаш дома имаме крстена водичка, значи тоа е задолжително и знам да се ние, затоа што ние Имав пред неколку години исто проблем со јачмен. И мислам дека неколку месеци буквално ме мачеше така и мајка ми, дај да те однесеме ваму таму, викам, не, искрено, само од себе помина. А да си отидел, Бев на лекар. Не треба неколку месеци. Бев на, да, За еден ден. бев на лекар, бев на Веројатно, знаеш, има тука врска и подсвесно, нели? Може би не делува ако подсвесно Ако не ти веруваш. мислиш дека, еј, ова ќе ми помогне. Бев на офталмолог, да, и хируршка интервенција, меѓутоа нема ти гарантираат дека Да. Хируршка интервенција? Не, не направил, му Не препорачал. направил. За јачмен. Да, нема, не гарантира дека Да, нема дека пак ќе да се врати, само што, нели, имаш лузна и тоа и искрено само од себе помина. И добро што е така. Ајде да пееме сега. Кој ќе пее сега? Ајде, Кате. Ајде. Ајде. Ајде, Ката. Ајде, Микрофонот Кате. повели. Нешто забавно? Така рековме. Ајде да Ајде. уживаме. Ајде, Талевенце. Мојата улица на барут мириса, знаме во раце мои, очи ми, очи ти, црни бисери, неми на солзни. Не, не плачи, не жали ме, да не чујат душманите. Не брои ги деновите, не слушај ги камбаните. Ако не загинам од револвери, ќе ти умрам од тага. Раце ќе немам да те погалам, усти за да ти кажам. Не, не плачи, не жали ме, да не чујат душманите. Не брои ги деновите, не слушај ги камбаните. Не сум веќе оган под звездите. Не сум звезда што сјае во ноќите. Во овој час чувствувам еден балкон умира. На градите на некоја планина, мојот дом од името далеку е. Пуштете ме да ја видам светлината. Сонцата денес силно нека светат и птиците да се вратат на југ. Не барајте вино, испиено е. Единствено што можам е да излезам со вас на парадите. Не барајте вино, на југ. Кате и Соната! Да, ова како Силви Бенд. Кате и Соната. Само не во цел состав, но Кате и Трајче, благодариме за. Многу сакам да го пеам. Многу се добри двата избора. Значи, да, секогаш кога имам прилика на нашите живи настапи, пеам задолжително, па некои 70% македонска музика. Браво, Кате. Одлично. Браво. Навистина уживавме, верувам и нашите гледачи. Ќе уживате вие и понатаму, но прво рекламите, па да се вратиме назад. Сега да уживаме со рекламите. Ајде. Се договоривме? Да, се договоривме се, да. Значи, никој како Кате и Чуле оваа вечер. Така е. И Соната, дел од Соната. Трајче е секако голем дел. Трајче Соната денеска. Па тој е кумот, мора да Трајче Соната. Тој е кумот, тој е и бендот сега, другиве не се тука, ама толку место имаме. Поздрав до сите. Поздрав до сите. Ајде сега. Да се вратиме на игрите, каде што застанавме и она што знаете после првиот рекламен блок, нели, оние игри веќе кои што редовно си ги играме со нашите гости, па и се смееме со истите. Значи, прво одиме со „Кој сум јас?“ Доволно познато, добивате, нели, име и презиме од некој лик познат и треба да си погодите кој ви е напишан на чело. Јас сега одма ги пишувам за да биде се ферски. А, исклучи Сашенка само тамо. А, превјуто, да. Да не ги видиме пред време имињата. Е, благодарам. Ајде сега. Чекај, вака да не ѕирнат. Чуле, не гледај. Ти можеш на Чуле стави, додека јас пишувам за Кате. Ајде. Значи, Чуле и Кате, треба да погодувате не она што ќе го видите кај другиот, туку она што не го гледате. Ај, баш. Стави ги наочариве. Еве така. Нека види Кате кој си. А еве Кате која е? Повеликата. На минутка две ќе бидете некој друг. Ќе биде интересно. Е, сега вака. Знаат. Знаете? Да. Значи, поставувате на другиот прашање, тој со да и не треба да одговара, погодувате тоа што ви е на чело. Ајде. Дали сакате напоредно, нели, пинг-понг варијанта или прво едниот, тоа оставаме на вас, ама поинтересно е, нели, едниот па другиот. Како сакате, ајде, изборот е ваш. Подинамично. Ми го разбираш како пишам, така? Да, да, да. Машко или женско, така. Прво тоа ја да ве прашам, дали знаете што пишува горе? Да. Јас знам. Добро. Значи, одговараме со да и не, така? Да. Машко или женско? Мораш, Машко прво прашање или женско? А, машко? Не. Значи женско. Женско, добро. Пејач? Да. Народна музика? Да. Плав? Плава. Плава, значи девојка. Не. Возрасна? Да. На народна музика, рековме. Добро, сте чари. Нели? Универзални се. Хитови? Многу. Да. Виолета Томовска. Така е, Кате! Браво! Браво! Браво, именјачке! Ајде, Чуле. Омилената моја пејачка. Браво, Нели? така е. Омилената, да. Да, да, да. На многу ми омилена. Да. Ајде сега. Ми пееше на свадба. А, браво, Чуле. Ајде, Машко. Да ја поздравиме оваа прилика. Да. Машко. Возрасен? Да. Пејач? Да. Македонец? Да. Народна музика? Да. Хитови? Многу. Да. Гоце Арнаудов? Не. Ефто Попиновски? Не. Реди, Чуле, реди. И композитор плюс. Ај малку да го збуниме се. Уште нешто да кажам? Да, тоа ако го кажеш ќе погоди. Готово, толку. Значи, народна музика, Да. композитор, Да. пејач, хитови. Врвен музичар. Што ти се врти, ајде. Кажувај, кажувај гласно. Значи возрасен, така? Активен? Не. Не. Жив? Пепе Вавдировски? Автор. Ајде, што ти паѓа на памет? Тројца, ајде, кои што ќе ти паднат на памет. И на забавна и на народна. Не, уште. Помош? Помогни. Басист прво. Драган Вучиќ. Така е. Браво, Чуле. Да, можеме? Да, може. Таа асоцијација. Па не, види, следните асоцијации веќе ќе беше погодок. Веќе ќе беше. И уште водител. Водител да ставевме и толку е, тоа е тоа. Тоа е тоа, да се потсетиме на Драган. Сега ќе одиш таму, ќе ги однесеме. Еден од најдобрите. Не, нели, ќе си доаѓа тука? Да. Ќе си стискате плей. А, добро. Читај ми од усни, се вика оваа игра. Значи, треба да имаме четири наслови кои што денеска биле најактуелни во рубриките шоубиз на порталите. Така. И треба преку, нели, објаснување, односно низ отворање уста, да другиот погоди кои се поимите, односно зборчињата. Да. За да го погодиме целиот наслов, цела реченица. Бирај. Чуле, пушти си плей, ќе уживаш така, малку ќе те дрма нешто. Те дрма? Пушти. Добро. Те дрма, за да те буни и да не слушаш. Не слушам, да. А вака не слушаш? Не слушам. Добро, значи шепоти. Односно, отвара само уста, а да не се слуша. Си одбра наслов? Добро. Ајде. Јаде. Добро. Што ти текнува, кажувај. Кажувај се, па. Да. Значи, чекај, ова е некој наслов, мислам, некој наслов, да, значи, сега тука се имиња, да, се има внатре. Насловот цел како звучи. Да. Да речеме од денешна информација. Кажи, Чуле, нешто, што слушаш ти? Нешто ми се заврти во глава, јаде. Јаде, ама тука си некаде. Тука си. Јадењето? Не. А, не можам. Не јаде, него раде. Раде, раде. Пореметио. Нека лупа. Како ќе пее после? Нема интонација. Добро, Раде Шербеџија. А, браво. Весел и насмеан. Браво, бе, Ката. По пет. Петти пат. Така е. Е? Среќен дедо. Среќен дедо. Одиме сега контра, за да видиме колку ќе имаме време. Ајде, сега, сега не тој наслов, Чуле, друг наслов. Блиску сум бил, Раде, јаде. Јаде, Раде, затоа ти рековме, блиску си, ама сосема оди, нели, од Раде до јаде, сосема од друг правец. Сега и ти истото, одбери си од трите наслови, така е. Тоа е финтата. За Ката и тоа е тоа. Одговараат. Многу ти одговараат на обликава таму. Е, тие не се универзални. Што ти падна баш да видам? Чекај да видам. А, вау. Топ, топ, топ. Ајде, само беззвучно. Да. Неверојатно. Не го кажувај гласно. Ајде, збор по збор. Може два дена да. Не, не, ајде, ајде. Не знам ја кој е. Децата? Не. Од нашата улица. Ајде, ајде. За име и презиме. Име и презиме. Актер. Дизел. Актер. Дензел. Дензел Вашингтон. Да. И јадеше. Све на јадење ми удри денеска. Таки готвачи. А, сега Чуле што направи ти цела реченица. Шу, шу, шу. Дензел Вашингтон? Е? Тежок е зборот. Речиси, добро, тоа е зборот. Речиси, тежок е зборот, ајде. Го? Еден па друг збор. Полека, Шуле. Речиси. Го. Има две зборчиња, Ката. Речиси. Го. Добро, ајде, нека биде така. Пре? Преапал. Добро, може, се прифаќа. Се прифаќа, Ката, така, прегризнал. Прегризнал. Преапал. Од велешки зајтниот. Важи. Пре? Гризел? Јазикот. Така е. Претпоставувам. На? На пол? Половина. Половина. Ова не на твоја идеја. Гарант. Ова беше добро, преапал беше добро. Ти знаеш затоа што си велешки зет, како Да, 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 затоа ти викам, од велешки сајт ми се овие информации. Да, мислам дека Кавадарчани вака, па преапал. Преапал, да, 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 да. Се шегувам. Добро беше ова. Одлично. Дај да пееме сега. Чекај, како си сега? После Prodigy на после Prodigy, дали е добро? Интонациски, дали си окей? Може, може, да. Ајде, може да пееме. Ајде да пееме. Земај микрофонот. Дали спремен ли си таму? Evergreen. Ајде, Пошто така почнавме со Evergreen, еве ги испееме на Evergreen. Ако така и ќе продолжиме. Трајче, Сети можеме, простано. Спремни. Гоце Николовски. Може. А, Врв песна. Потсетиме. Да. Може да. Години многу веќе мина, пустата надеж само остана. Камено срце да имаше, од моиве солзи ќе пукнеше. Камено срце да имаше, од моиве солзи ќе пукнеше. Простено се ти е, простено, без клетви ми е срцето, што имав се дарено, јас немам срце камено, што имав се дарено, јас немам срце камено. Тој што те има, тебе ликува, а мојта душа болно тагува. Камено срце да имаше, од моиве солзи ќе пукнеше. Камено срце да имаше, од моиве солзи ќе пукнеше. Простено се ти е, простено. што имав се дарено. Јас немам срце камено. Чуле, дами и господа, браво што не потсети на овој evergreen. Браво, браво. Баш evergreen. Баш evergreen. Така е. Да си дојдеме на себе. Сега е време за реклами. Па ќе се вратиме назад. Се вратиме. Народе, па така е, со музика во живо и со вакви гости, лета, лета времето. Не мора да играме сега. Немаме време за игра, така што имаме време само навистина да ви се заблагодариме од срце, затоа што не удостоивте и одвоивте време да бидете дел од оваа емисија. И ни го направивте понеделников прекрасен. Ви благодарим и на вас, стварно беше и забавно и се насмеавме. Со задоволство дојдовме, верувајте. Да. Да. И ние со задоволство ќе дојдеме каде и да пеете, така што врачка ќе правиме. Ја на зелника и како. И ќе ви пееме. Да, да. И некое печење може со зелник. Така, се гледаме и утре. Билјана Јаневска заедно со Славен Силјановски ни се на гости. 17:15, бидете на Телма. Поздрав, Македонија. Се гледаме.